Воведувањето во евиденција на невработени лица не представува услов за остварување правото на здравствено осигурување, освен за корисници на паричен надоместок, додека го користат тоа право. Имено со законските измени од 2010 година, евидентирањето како невработено лице во агенцијата повеќе не е услов за остварување правото на здравствено осигурување. Согласно постојната правна регулатива, правото на здравствено осигурување невработеното лице го остварува директно преку Фондот за здравствено осигурување на Република Северна Македонија.